Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во најновото издание на спортскиот магазин Ринг на Тера телевизија. Како и секој петок и повторно имаме тема која што ќе обсервираме и која што се надевам во наредните 30 на минути ќе го задржи вашето внимание. Битола е широко поле на спортски игранки, дејности и клубови, така да постојано можеме да менуваме да бидеме возбудливи и шареноликки. Овој пат ќе зборуваме за бодибилдингот. Нашиот град е познат како град на бодибилдингот, град на шампиони. Меѓутоа, најновата тенденција е дека Битола е и град на шампионки. Задоволство ми е да ја представам во студиото на Тера телевизија Цветанка Огненовска-Аврамовски, натпреварувачка во фитнес и бодибилдинг, но пред се сопруга, мајка на две деца и пријатно освежување во овој спорт и во нашиот спортски град. Добре дојде. Добро ве најдов и ви благодарам навистина за поканата. Чест ми е да учествувам во оваа емисија. Како во ново поле кое што се пронајдов моментално, бидејќи претходно знаете дека бев во образовниот дел како албански преведувач, но сега сакам да се посветам и на оваа област. Навистина е необично и не секојдневно да се имаат сите тие титули кои вие ги имате, секако највредните сопруга и мајка на две деца. И колку е тоа компитабилно со еден вака напорен, тежок спорт? Како се роди таа идеја и како успеавте да ги скомпонирате сите работи и приватно и професионално? Ова идеја се роди уште кога, да речам, бев чупе, пред да се мажам и сите тие обврски кои што си ги носи нели самото семејство. Го засакав спортот, фитнесот, како ми стана како пасија, ми стана како еден издувен вентил, но јас сакав ова да го преобразам, да го пренасочам во професионално. Нешто кое што навистина се пронаоѓам, бидејќи овој спорт захтева навистина многу голема дисциплина, а јас ја имам таа карактеристика и организираност. Значи, сакав да видам до каде можам да стигнам со мојата форма. 12 години е навистина голем период за да се занимаваш со овој спорт фитнес. Едноставно ми беше, повеќе би рекла, не идеја, туку предизвик. Се предизвикав самата себе си да видам до кое ниво јас можам да достигнам. И дали ќе успеам и покрај сите обврски што ги имам. Не само работни, туку и пред се нормално домашни, како сопруга, како мајка. Тие обврски навистина захтеват време и организираност и секако ја имам и поддршката од дома, посебно од мојот сопруг, од мојата фамилија, од моите најблиски родителите, кои што помагаат во цел тој процес помагање околу децата и организираност на времето. Значи, мора навистина добра организација да се има на време, помош и дисциплина за да може да успееш да го оствариш сето ова. Имаше ли дилеми, дали е вистинскиот избор, дали ќе успеете? Секогаш верувам во себе, затоа што се што сум наумила до сега сум го остварила. Имав дилеми околу тоа да не се наоѓам во некоја ситуација поврзана нормално со децата, непредвидлива, ситуација која што не зависи само од мене, која не можам да ја контролирам и која би ме натерала да се откажам од сето тоа. Но, фала му на Господа, успеав, нормално дека се соочив со такви ситуации. Таков пример е околу 3 недели пред Палјо Класик, првиот надпревар на кој што излегов, се случи да добијам вироза. Таа вироза навистина ми стошти и таа вироза потоа се пренеси на моите деца, каде што поголемото дете, кое што е на возраст од 5 години, заедно со мене завршивме на болница и таму бевме 3 до 4 дена. Но сепак во тој период, јас со таа ситуација максимално се изборив, излегов накрај, значи, претежно бев дома, кардио правев, на болница, се враќав назад, тежински тренинг и сето тоа, значи, многу добро го организирав да бидам на сите места и да успеам да ги направам сите обврски. Има сигурно големи одрекувања, меѓутоа има и детали кои што влијаат на формата. Темпирањето на формата е еден многу значаен елемент. Еве, да ги запознаеме и оние кои што не седат пасионирано фитнес и бодибилдинг, како успевате да извадите најдобрата форма на денот на надпреварувањето? Таа форма, значи, зависи од повеќе фактори, најмногу од храната. Значи, можеш да вежбаш колку сакаш, два пати, три пати во денот, но ако не
одредиш точно која количина ти треба на макронутриенти во секој оброк, во зависност од целта која што сакаш да оствариш, мислам дека е за џабе. Ние, посебно кој што се надпреваруваме, ја мериме храната. И тоа е еден од тие проблеми каде што работи кои што избегавам да ги правам пред надпревар, како што се патување. Патувањата се навистина истрпувачки за нас, бидејќи нон-стоп треба да шеташ буквално со вагата, за да ја мериш храната и потребната количина која што треба да ја земиш во секој оброк. Ми се случувало, кога бевме ова лето на одмор, да ја носам вагата со мене, значи во секоја прилика, дури кога сме биле на свадба или пак на настан како што е матура, вагата беше со мене. Значи како придружник заедно со мене. Дури сум носела и оброци, дури сум носела и туна и пилешко филе, нешто кое што знам дека нема да го има на таа трпеза, но јас сум го носела со себе. Да не зборуваме колку чини овој спорт со оглед на тоа што се ова... Овој спорт прилично кошта скапо, значи не е тука само храната, не се тука само суплементите, витамините кои што ти се потребни за да биде тоа како целосен пакет кој што ќе ти помогни да изградиш правилната форма за да излезиш на бина, тука си трошоците околу бикини. Тоа е таа она униформа, ја наречам, која што треба да ја поседува секој надпревач во одделна категорија. Јас се надпреварувам во категорија фитнес бикини, токму во оваа категорија, значи си има одреден модел на бикини кој што треба да го носиш, велнес категорија си има друг модел, боди фитнес, значи освен бикинито, тука спаѓаат и штиклите. Значи, тие се правила кои што треба да се испочитуваат во однос на федерацијата за која што излегуваш да се надпреваруваш. Исто така и патувањата. Доколку се надпреваруваш надвор од државата, доколку немате некој спонзор кој што ќе ви ги плати сите тие патувања, смештај, каде што ќе учествувате, партиципација за самиот надпревар, сето тоа оди од вашиот собствен џеп. Така да тоа сигурно кошта околу минимум 2000 евра. Да не зборуваме за фитнес тренер, значи за исхраната, веќе ја спомнав, суплементите, витамините, кои што се неизоставен дел од сето ова. Збор два за менталната подготовка. Колку е таа значајна и во текот на тренажниот процес и на денот на надпреварувањето и пред самиот настап? Таа е најбитна. Ако ја немаш таа, ќе се изгубиш самиот себе си, може да се изгубиш и на самата бина. Нешто што треба да те држи најповеќе е само довербата, да бидеш присебен цело време во текот на целиот тој процес, секако дека има и препреки, некои дали во вид на личност, дали во вид на ситуација од која што ти не зависиш и не можеш да ја промениш таа ситуација, но секогаш треба да останеш присебен. Секогаш треба да бидеш фокусиран, да ги избегнуваш сите оние работи кои што те дефокусираат од целта која што сакаш да ја постигнеш. Не мислам само на излегувања, на социјални евенти, значи туку мислам и на нели критики кои што ги добиваш во однос на твојот изглед, затоа што посебно нашата категорија захтева, значи, големо не изгладнување, туку дефинирање, а тоа во нечии очи е навистина чудно изгледа. Сета таа исцрпеност, да речам, и намалување на јаглени хидрати во однос на исхраната, значи, дополнително тие намалува твојата процент на масноти во твоето тело и секако дека немаш секој девен изглед, како здрав изглед, како што би требало да биде тоа, но тоа не треба да те дефокусира, но тој треба да те мотивира и наставно да останиш на патот кој што ти е зацртан за остварување на твојата цел. Збор два за позирањето, за истекнувањето на силните страни на бината, тоа е исто така една многу битен, еден битен елемент. Апсолутно. Во целиот пакет, како што го нарече, да, кој што го имаат професионалните бодибилдери и бодибилдерки. Значи, секоја категорија си има свој начин на позирање. Затоа се земат и тие часови за позинг, кои што ги нудат професионалци. Јас лично, значи, земав часови и од Бугарка, кој што се надпреварува во MPC Федерација, значи, која што е професионална, но ги знае и правилата и критериумите кои што се за ова наша федерација ФББ. И за Филип, значи тој е од Загреб, навистина професионалец во позингот, го нарекува да речам и крал на позингот, едноставно сакав да имам работа со професионалци. Да научам како што треба, бидејќи мора да ги запазиш
тие правила кои што се во однос на позино, затоа што ако не ги запазиш, може да изгубиш и тука поени. Би рекла дека позингот е исто толку битен колку што е и формата на телото. Затоа што ако не ги истакниш твоите мускули, она форма која што ти си ја направил, тогаш може да те победи некој кој што го направил тоа на поубав начин. А нема толку добра форма како твојата. До толку е значи битен позингот. Додиме малку подетално на натпреварувањата. Палео Класик беше едно освежување, едно натпреварување кое што беше добро организирано и кое што поттикне интерес кај битолчани. Имаше ли посебна емоција да се настапи пред битолската публика? Еве збор два за натпреварувањето, за конкуренцијата, за останатите девојчиња кои што исто така има некои од нив кои што доаѓаат од Битола. Дефинитивно, значи тоа ми беше ме некако тест, да речам. Посебно дека излегувам пред мои сограѓани, уште поголема беше тремата, значи нивото, да речам, на еуфоријата беше поголемо кај мене. Едноставно, тоа беше тест за мене да видам, да ја осетам бината. Да осетам енергијата која што може да ти ја даде бината. Да видам дали на вистина тоа е за мене. Значи, затоа викам дека тоа е како еден вид на тест. Затоа што бината, ако не ја совладаш ти, ке те совлада таа. Јас навистина се пронајдов во сето тоа. Навистина беше многу добро организирано, значи имаше и добра конкуренција. Јас се изненадив што и од Битола уште едно девојче излезе. Беше за почетна форма, значи беше солидна. Така да мислам дека беше на врвно ниво цела таа организација, секоја чест или за самиот организатор Палјо Зоран Лазаревски, кој што го организира тоа на светско ниво. Така да мислам, се надевам дека ќе има и уште понатаму организации од овој тип на надпревари кај нас, дека ќе се проложи и ќе биде како еден вид на традиција, затоа што нашиот град навистина го заслужува тоа. Државното првенство кое што седеше веднаш потоа беше исто така силно компетитивно. Најнапред, како беше темпирањето на формата, бидејќи двете надпреварувања беа блиски едно до друго, и како мина во Скопје? Па темпирањето на формата беше во вид, требаше да покачам. Значи, кај мене одеше обратен процес, не да следиш да покачиш, заради тоа што бев премногу, да речам, сува. Со повеќе изразени мускули, требаше тоа малце да го пополнам, но сепак ја речам дека повторно тоа се одрази од самата нели ситуација која што имав предходно. Тоа што го заприметив во бекстејдж беше дружбата, поддршката која што си ја давав ми самите такмичари низ целиот тој процес. Морам да ги напоменам и Катерина Попова и Мерија Киевска, со кои што навистина се здружив и на приватно ниво. И пред на самиот надпревар, и пред Палјо Класик, значи, постојано си делевме совети околу тоа, бидејќи овој спорт, иако е индивидуален, сепак и бара тимска работа за нормално да носиш победи. Поддршката, значи, е многу битна, која што си ја даваме едни на друг, советите исто така. Така да мислам дека како резултат на ова надпреварување во овој фитнес, најбитна е дружбата, мотивацијата која што си ја даваш еден на друг и секако другарството која што станува и после тоа. Ја спомнам Мери, таа направи неверојатен спот за овој спорт во Македонија, оствари резултати какви што никоја девојка претходно од Македонија не остварила на меѓународна сцена. Што таа представува како модел за сите останати кои што се занимаваат со овој спорт? Се работи за млада девојка, но веќе шампионка во многу категории. Таа инспирација за многу млади девојки, таа како модел на трудолюбивост, на упорност, на работа и на дисциплина, затоа што две години поред таа се надпреварува без престан. За да го правиш тоа, навистина треба да си психички и физички спремен. Таа е прилично млада девојка, 23 години, со незината возраст има освоено еден куп титули кои што навистина се за завидување. Но пред се морам да истакнам дека приватно запознавајќи ја нејзе како личност и покрај сите победи кои што ги има освоено и титули, сепак се остана приземнена личност, обична личност, значи, и тоа е многу битно. Со победата знае како да се носи. Така да мислам дека таа е голема мотивација за сите девојки кои што размислуваат и воопшто да почнат со овој спорт.
Зборува за идните планови и за процесот кој што го планираш, со оглед на тоа што многумина се занимаваат со фитнес за свое добро, за лично добро, за добар изглед, за здрав живот, но тоа што вие го направите едно скалило погоре, значи професионални води и максимален ангажман на секоја минута од вашиот ден. Еве, што планирате сега, кои се следните надпреварувања, следните чекори и следните цели? Во однос на преварувањето ќе кажам дека планирам да одам повторно на државно април месец, здрави Боже, со оглед на моите обврски, нели. Потоа следи балканско, европско Diamond Cup исто во Македонија кој што се одржува. Здрави Боже, светско ќе видиме, значи во секој случај планирам да одам и понатака, не застанувам тука, затоа што навистина се пронајдов во ова. Во однос на тоа што планирам јас лично да го правам со овој спорт, значи со промовирање на овој спорт, е правење на страна платформа. Но тука ќе биде таргет повеќе мајките. Оние жени кои што се во 30-тите, бидејќи јас многу добро ги разбирам низ кои процеси се поминуваат за воопшто да можат да почнат со овој спорт, да работат на својата форма, на својата фигура, затоа што не секој е спремен психички, сепак прво психички треба да се подготвиш за да можеш да го отпочнеш тој процес. Ќе има многу совети, ќе има значи начин на исхрана, ќе има начин на мотивирање од моја страна, како јас сето тоа го правев предходно, цело мое искуство насобрано од сето ова и професионално ќе го вметнам во таа платформа. Значи тоа ќе биде едно катче место каде што ќе може нели да си се мотивираме едни со други мајките и секако да си даваме поддршка за она што сакаме да го постигнеме. И како мајки, како сопруги. Има ли интерес меѓу мајките, меѓу девојчињата? Го следат ли вашиот пример? Има ли често прашања на кои што тие немаат одговори? Каков е тој фидбек кој што настана веројатно по првите надпреварувања? Токму и затоа сакам да ја направам оваа страна, заради тоа што навистина имам премногу прашања, посебно ми бараат и видеа со вежби каде што сакат да му го представам начинот на кој што јас го направив моето тело, мојата фигура и начинот на исхрана. Има доста заинтересирани, така да посебно значи околу надпреварувањето. Има делот од мајки, не би рекла дека се за тој чекор, но млади девојки веќе почнаа да прашуваат каков е процесот, дали е макотрпен, дали е тежок, колку време треба да се посветиш, колку е времето на подготовка, кои парични средства ти се потребни за да може да го поминиш цел тој процес и така натаму. Значи, да очекуваме 2023-та една источително напорна надпреварувачка сезона, меѓутоа и овие новини кои што ни ги најави со платформата, советите и деталите кои што треба да ги упатат мајките кои што сакаат да го седат вашиот пат. Точно, точно. Добро, ние сме имале голем број шампиони кои што на Европско и на Светско првенство достојно не презентирале, да се надеваме дека ќе имаме една шампионка која што ќе тргне по тие стапки и ќе репрезентира Битола, битолските клубови и Македонија на меѓународната сцена. Исто така и јас се надевам и тоа ми е и целта, нели, да го представам мојот град пред се. Добро, сето тоа и нас не налага да ве следиме и повторно да се гледаме често со оглед на тоа што ќе следат надпреварувања во следната година. Искрено благодарам за гостувањето во оваа емисија. Ми се чини дека ги запознавме сите заинтересирани и со тоа што вие го остваривте, меѓутоа и со патот на кој што треба една жена да го помине за да стигне до шампионските. Јас уште еднаш ви благодарам за вашата покана и секој кој што има некакви дополнителни прашања околу тоа може слободно да ме заследи на Инстаграм, да ме најде. Значи вие ќе го кажете линкот од мојот профил, никаков проблем нема, значи за сите заинтересирани кои што сакаат за вашата форма да се повратите или било каков совет за исхрана, слободно му стојам на располагање. Благодарам и многу успех во поната бушата. Благодарам. Се наоѓаме на самиот крај на денешното издание на спортскиот магазин Ринг. Додека уживате во натпреварите од светското фудбалско првенство, ќе потсетам дека се враќаат на сцена и домашните национални првенства, некои нема да мируваат и за време на зимските месеци. Оние кои што завршуваат се фудбалерите кои што имаат само уште две кола до крајот на првата и втората фудбалска лига за есенскиот дел. Фудбалерите на Перистер овој викенд играат против Локомотива во Скопје, а со супер дербито против Вардар ќе завршат домашната понуда следниот викенд. Кошаркарите на Перистер се дел од
АБА 2 балонот кој што се одржува во Сарајево и последниот натпревар го играат во недела против Горица. Додека пак ракометарите на Еврофан Перистер овој викенд го подготвуваат гостувањето во Германија, каде што во вторник играат против Мотор Запорожје во рамките од четвртото коло на групата Д на Европската лига. Со сите овие спортски настани кои што ќе ве следат деновиве, ви посакувам пријатен викенд.